Ние сме назад во студиото на Македонија денес. Драго ми е што сте заедно со нас во утринската програма на телевизија 24. Време е за моите денешни гости во студиото, со кои што имаме една прекрасна тема на разговор. Секогаш е задоволство да се зборува за еден од најбавите настани кои што ни се случуваат овде кај нас, а верувам дека со нетрпение го очекуваат оние кои што се љубители на пишаниот збор и многу добро знаат каква е таа атмосфера и што се случува на сајмот на книга овде кај нас. 31 Првото негово издание ќе се одржи во периодот од 8 до 14 мај во просториите на VIP арена Борис Трајковски и одново на едно исто место ќе бидат присутни голем број на писатели, на издавачки куки и голем број на книги, така што секогаш веројатно најтешкиот дел останува да биде што е оно што љубителите на пишаниот збор ќе го изберат за себе. Но како и да е, каква ќе биде комплетната организација, што се ќе можат љубителите на книга да видат на овогодинешното издание на сајмот. Вие ќе слушнете благодарение на мојот следен разговор и оно што во најавата ќе го кажам како важно е дека унгарската литература ќе биде во фокусот на ова издание на истиот. Токму затоа на моја голема чест во нашето студио како гостин денеска го имаме господинот Лашло Иштандукс, кој што е амбасадор на Унгарија во Република Македонија. Добро утро и добре дојдовте. И заедно со него Сања Кондарко, кој што е проект менаџер на сајмот на книгата. Добро утро и добре ни дојдовте. Благодариме на поканата. Често му е голема што ве имам ово утро како мои гости во студиото. Ке започнам од вас и од делот кој што се нарекува нели организација и буквално сајм на книга како настан што реков. Голем број на луѓе го сакаат и почитуваат. Па какви се плановите за 31-то издание? Што ќе биде? Може би ново и поразлично. Да. Значи, го најавуваме големиот празник или недела на книгата, на читањето, на уживањето во пишаниот збор. Рековме следната недела, од 8 до 14 мај, љубителите на книгата ќе имаат 7 дена да се дружат максимално со новите изданија, многу промоции да следат на сајмот на книгата, многу настани, освен оно изложбено продажен дел, каде што може да си одберат книга по својот вкус. Секако може да ги проследат многуте промоции, околу 30 на промоции најавени во промотивниот центар, кој ќе се случува во рамките на сајмот, но и индивидуални промоции и дружби со автори на самите штандови. Значи, програмата е исклучително богата, веќе добро позната на публиката. Значи, избор на книги за сечи вкус од домашни и странски автори. Може би за поздравување што се повеќе имаме и домашни автори, промоции на книги од домашни автори. Класични или современи изданија, стручна, научна литература, белетристика, енциклопедии, книги од областта на културата, уметноста, книги за најмладите, што е доста популарно. Така да, навистина, изобилува, одлична е програмата и понудата, издавачките кои ќе се максимално спремни и едноставно подготвени за посетителите да им понудат најдобра и најширока палета на избор на книги. Да, се надевам дека, како и секогаш, реков ќе биде овој посетен настан и дека ќе бидат задоволни оние кои што ќе дојдат од прикажаното и се оно што ќе може да видат. Господинот Дук, сакам да го прашам, кое е вашето преце генерално мислење за овој настан? Верувам дека знаете колку им е значен на нашите читатели, па предпоставувам дека и вие онака максимално и буквално го поддржувате одржувањето на овој сајм на книгата. Изгондолто керело за Шаминро, од туѓа кој ја Шамин. Еш од гондој кој ја ништа мога ќе ста зашементеш, а тала во мид гондолер за гисра. Hát, nagyon-nagyon örülünk, és nagyon nagy megtiszteltetés, hogy az idei Szkópiai könyvvásárnak Magyarország lesz a fókusz országa. Hagyományosan az országaink között nagyon jók a kultúra és az irodalmi kapcsolatok. Nagyon szerencsére nagyon sok magyar irodalmat fordítanak macedón nyelvre, és azt lehet mondani, hogy magyar nyelvről is elég sokat fordítanak, macedón nyelvről is sokat fordítanak már magyarról, és hát nagyon örülünk, hogy most lesz egy ilyen lehetőség, hogy bemutassuk ennek az elmúlt éveknek a fordításainak a termékeit. Голема чест е тоа што оваа година Унгарија земја во фокусот на сајмот на книга во Скопје. Традиционално нашите литературни односи се многу цврсти и многу книги се преведени од унгарски на македонски, како и од македонски на унгарски, и тоа ни представува една многу голема чест. Mm-hmm.
Да, чест ќе биде, се надавам, и за нашите читатели и велам, ќе покажат, веројатно вие ги следите сите тие нешта, колку нашите читатели ги сакаат делата кои што ни доаѓаат и конкретно до оваа земја, бидејќи велиме унгарска литература во фокусот. Ќе може ли да го објасниме овој дел, зошто ја донесовте таа одлука да биде така? Во соработка со амбасадата на Унгарија во Република Македонија, значи договоривме оваа година земја во фокусот да биде Унгарија. Интересот на Унгарија како земја е фокусот оваа година им е на културните настани. Така што меѓу културните најзначајните културни настани секако и сајмот на книгата и они заеднички одлучивме дека ова е една од најпосетените манифестации, околу 45.000 посетители доаѓаат на сајмот и одлична можност за промоција или доближување на унгарската литература до на македонските читатели. Секако имаме преводи, значи на унгарски автори на македонски јазик, ќе бидат тоа присутни и преведувачите, гостите фактички што ги преведуваат тие дела. Така што има и најавена една многу интересна изложба на илустрации за детски книги. Многу интересни содржини ни нуди Унгарија како земја во фокусот оваа година. Ете, ја збогатува и онака богатата содржина на сајмот на книгата, така да очекуваме и оваа година одличен одзив од читателите, така што ги покануваме од 8 до 14 мај да го посетат сајмот, да ги видат представувањата на сите издавачи, посебно на Унгарија како земја во фокусот. Да, Унгарија е земја во фокусот и затоа следно што сакам да прашам, може ли да ни доближите каква е унгарската книжевна сцена? Каква оценка вие би дале, дали преце луѓето сакаат и пишуваат и од друга страна дали сакаат да читаат? Ми е на мојар и роделам, иде хој муш мојар осагле са фокус, ба хој ми е на мојар и роделам, хој мојар окакар на колвашни, хој нема кар на кој ми е на култура е велка пчеладбан. Атомшаго аз мондане, Магyarországон, мојар култура сампонтјава nagyon fontos az irodalom, ez a nyelvünk miatt van elsősorban, mert ugye a magyar nyelv az nagyon eltér a szomszédjainak a nyelvétől. Можам да кажам дека унгарската литература е многу битна во културата на унгарскиот народ. Исто така сакам да напоменам дека бидејќи нашиот јазик е многу специфичен од сите други јазици, заради тоа многу си го сакаме нашиот јазик. És az elmúlt években azt tapasztaljuk, hogy külföldön is elég nagy érdeklődés van a magyar irodalom iránt. Kertész Imre pár évvel ezelőtt irodalmi Nobel-díjat kapott, de Márai Sándor, Eszterházy, Dragomány György, tehát egy sor olyan magyar kortárs, illetve az elmúlt években levő író van, akik külföldön is egyre híresebb. И голем интересот за унгарската литература исто така и на меѓународно ниво. Сакам да го издвојам Кертész Имре, кој пред неколку години доби Нобелова награда. Но исто така има и останати поети кои се многу познати, како например Марај, Eszterházy, Dragomány и останатите. És nagyon örülünk, hogy egyre több ezekből a művekből egyre több macedón nyelvre is átültetésre került, és hát ezek közül majd, ahogy már említette a menedzser asszony is, kerülnek majd egy pár bemutatásra. Многу сме сретни што тие книги се голем број од нив се преведени на македонски јазик и можат читателите да се запознаат со тие унгарски поети и исто така на сајмот на книга ќе бидат прикажани тие дела. Да, на сајмот на книга голем број на дела од различни издавачки куќи и писатели, рековме буквално по нешто за сечи вкус, да прокоментираме еве што се однесува до нашите домашни издавачки куќи. За нив на некој начин ова е еден празник, јас можам слободно да кажам, но како сте вие задоволни од комплетната соработка? Чувствувате ли и од нивна страна доволно голем ангажман и желба на најдобар можен начин да ги пласираат сите новитети, па и она што е постаро пред публиката? Како се одвива целиот тој процес? Значи, одлична е соработката и со секоја издавачка куќа посебно и со Сдруженијата и асоциациите во рамките на нели Сдруженија на издавачи на Република Македонија, Македонската асоциација на издавачи, Сдруженија на албански издавачи во Македонија и Сојузот на албанските издавачи. Значи, комплетно одлична соработка со сите институции во издавачството и тоа вродува ете така со позитивен резултат на вистина богата програма и сите издавачки куќи индивидуално се подготвуваат максимално да подготват разни настани што едноставно ќе го привлечат вниманието на публиката. Сајмот рековно од 8 во среда започна до 14 април од 10 до 20 часот е работното време.
Со полесен пристап на посетителите и годинава. И натата година е воспоставивме таа соработка со ЈСП и годинава продолжува. Значи ЈСП воведува две воредни автобуски линии само за периодот на трајање на сајмот, кои се обраќаат до Випарена Борис Трајковски, до местото на одржување на сајмот. Едната линија е со број 100, која се обраќа од Ново Лисиче преку Рекорд Центар, Партизански одреди, Поликлиника Букурешт и доаѓа до Випарената, а втората линија е со број 200 и се обраќа од Ексион Ѓорче Петров повторно до Випарена Борис Трајковски. Значи, поедноставен пристап на сите оние што сакаат да го посетат сајмот, не сакаат гужви во паркирање и така натаму, буквално пред врата ги остава автобусот, може да го посетат сајмот. Влезницата, редовната влезница е 30 денари, за организирани групни посети на ученици е 20 денари. Навистина симболична износ и ги покануваме сите заинтересирани следната недела да се дружиме заедно во Випарена. Да, немаат буквално никаков изговор или според ова што го велите сега пречка, што занесува до финансиите, туку само треба да имате едно убаво расположение, да. Желба за да пронедат нови убави книги и да дојдат на овој настан. Што се однесува до писателите, оно што исто така ме интересира поврзано со Унгарија, еве да направиме една паралела. Во Македонија во последните години имаме навистина голем број на млади автори, се поголем број на млади луѓе кои што издаваат книги. Наген шок фијата. Дали е таква или може би слична ситуацијата и кај вас? Веќе тој бие на хезет маѓарор сакбе во капчодбан, хој вона ке фијатал ирок. Természetesen vannak fiatal írók, többek között az egyik őjük, aki jön május 10-én fog bemutatni egy könyvét, ő Szvoren Edina, de azt lehet mondani, hogy egy elég élénk és aktív fiatal írói szcéna is van Magyarországon. Isto tako je v Ungariji, znači imamo mnogo mladi mali poeti i ki imamo sreća, jednata od tije poeti će prisustuva i na sajmot na knjiga i na 11. maj će predstavi, će prikaže svojata nova knjiga, ta se vika Svoren Edina. Да, еден посебен и важен дел кога е во прашање литературата и она литературата за деца. Веќе Сања тука ни спомена некаков акцент. Е сега, нели тоа е нешто кое што ги образува и воспитува младите? Задоволни ли сте од тоа што се нарекува детска литература во Унгарија? Она баш за најмладата популација. Itt is azt lehet mondani, hogy az elmúlt években egy elég nagy fellendülés volt, és elég sok kortárs magyar író gyermekkönyveket is készít. Többek között Blagosi László, aki pedig május 8-án, Blagosi László, aki ő is itt lesz, többek között neki egy gyermekkönyvét fordították le Macedónra, ami most a könyvvásárra fog megjelenni. És nagyon örülünk, hogy ezt, amit említett már a menedzser asszony, hogy ezt a gyermekillusztráció kiállítást is ide tudtuk hozni, és be tudjuk mutatni a macedón nézőknek. Székako deka smétam, deka deckata literatúra je mnogo bitna. И сакам да нагласам дека Багош и Ласло писателот кој што ќе биде присутен на сајмот за книга исто така, тој се има преведено на македонски јазик негова книга и мислам дека е многу интересна и дека Да, во секој случај јас не се сумнувам дека сите овие книги се интересни, што е најважно дека ги тоа што го кажав воспитуваат младите и се и такако важни во нивниот процес на раст и развој. Доаѓаме до тој дел, повторно сакам да ставам акцент читателска публика и навика за читање. Во денешно време често се коментира дека благодарение на телефоните, на сето тоа што е нели модерно темпо и начин на живот, некако книгите доаѓаат во втор план. Сакаме инстант информации, сакаме на брзина нешто да дознаеме и впрочем постојано читаме, нели со телефонот во рака сме, меѓутоа тоа не значи дека на вистина на прав начин тоа го правиме, имаме убава литература во рацете. Сметате ли дека е на вистина борба ова во денешно време или според тоа што го гледате еве на ваквите настани, имаме редовна, да кажам, читателска публика, луѓе кои што по дефолт земаат книга во раце, луѓе чие што секојдневие се книгите, а не треба на некоја посебна стратегија вие да ги натерате да дојдат и да купат книга. Да, всушност и сајмот, интенцијата на сајмот е таа да поттикне читателската публика повеќе да си посвети внимание на дружба со книгата, едноставно да избегаме од ова секојдневие оптеретување со многу информации, едноставно да си уживаме во нашето време. Меѓутоа, ете тоа што го зборувате и најмладата публика е веќе навикната на тие мобилни телефони
таблет и така натаму. Стимулот и интенцијата е да се чита што повеќе. Не радува нас фактот дека повеќе од половина од бројот на посетители е младата популација, публиката, значи оние групни посети на ученици од најмала возраст, од предшколска, училишна возраст и до средношколците. Значи, од тој аспект на статистиките ни кажуваат позитивни резултати, меѓутоа, генерално, веројатно, читањето во Македонија не е на задоволително ниво и целта ни е со сајмот да ги со вакви активности да ги потикнеме што повеќе македонските граѓани, но и од околината, да се дружат повеќе со книга. Бројките на посета исто така покажуваат дека навистина има интерес и едноставно му треба на Македонија треба еден ваков настан каде што ќе се доближи книгата до читателите, така што едноставно околу 45.000 бројка за Македонија и не е за подценување и долгогодишната традиција на сајмот веќе еве 31 година исто кажува дека едноставно сајмот ни треба овдека и и се доближуваме повторно, издавачите ја доближуваат книгата до младата популација и до сите генерално, посебно што ги следиме трендовите, промоциите на најновите изданија, преведени на македонски, ќе бидат достапни и на ова издание на сајмот. Да. Еве ќе слушнеме каква е и во Унгарија оваа ситуација. Еве наедноставно, дали во Унгарија забележувате дека се превземаат стратегии за кога вие на едно мало дете ќе му понудите телефон и книга, тоа дете да ја одбере книгата. И не само дете, туку и возрастните. Постат ли посебни стратегии за воспитување на читателска публика? Hát ez ilyen nagyon nehéz kérdés, és én nem hiszem, hogy erre lenne egy megoldás. Ez egy globális probléma szerintem, hogy nyilván változnak a kultúrafogyasztási szokások, de én elég biztos vagyok benne, hogy ahogy a televízió mellett is megmaradt a könyvnek a jelentősége, hogy ez a mostani mobiltelefonos vagy internetes kultúra mellett is van a könyveknek továbbra is szerepe, és hogyha jó könyveket kapnak a gyerekek a kezükbe, akkor továbbra is fognak olvasni. Mislim, de to je jeden globalen problém. Ne je tak lesno da se najde rešenie za toj problém. Меѓутоа, како и до сега покрај телевизијата, секогаш се наоѓаше време и за книгата, така мислам дека и покрај телефонот секогаш ќе има време и желба децата да ја фатат книгата во своите раце наместо телефонот или да гледаат во телевизорот. Да, сакам да ве прашам и вам лично, би изволили ли каков тип на книги вие најмногу сакате, особено кога имате слободно време и настрана од работните обврски, и дали може би ќе издвоите некој од унгарските писатели кој што најмногу ви се допаѓа и го почитувате? Мијан кюн векет се ретен, а тала во хој мија за мир да клиеш, ед ке ти рота мит туд на мондан хој кюленешен та цикнут. Хат, кравеш бе кресултам, nyilván a munkánk miatt, vagy a munkám miatt elég sokat kell olvasni, ilyen történelmi politikai jellegű könyveket, de azért próbálok szép irodalmat is olvasni. Például mondjuk, akit talán érdemes említeni, egy kortárs magyar író, akinek macedónul is megjelent már könyve, ő Dragomán György, akit én mindenféleképpen kiemelnék, de vannak sokat klasszikusokat is, nyilván szeret az ember, megolvas az ember. Поради својата работа морав да читам многу историски и политички книги, меѓутоа сакам и убавата модерната литература. Сакам да го издвојам Драгоман Ѓорѓ, кој што ми е посебно драг поет, меѓутоа има и други кои што многу ги со задоволство ги читам. Да, како и секој еден од нас, нели вкусовите се различни, но буквално за сечи вкус имаме и книги и пишан збор. Некаде ќе го привршуваме нашиот разговор, оно што дополнително сакам да ве прашам, имаме ли некои поголеми ѕвезди кога се опрашање писателите, ако што во овој момент вие би сакале или би можеле да ги најавите дека ќе бидат дел од сајмот? Се разбира, издавачките куки се нели директно поврзани со тој момент, но верувам на нашите гледачи ќе им значи затоа што има такви писатели со кои што ти обожаваат да се сретнат лично, да разменат мислења, ставови и така натаму. Така, бидејќи програмата е богата, да не би можела некој да издвојам, бидејќи секоја публика, односно секој издание си има своја читателска публика, добро. Така што комплетната програма на промоции ќе биде достапна на нашата веб страна, на социјалните мрежи, на нашата Facebook страна. Секој може да си најде интерес да присуства на некој од најавените промоции, но повторно ќе кажам и на самите штандови ќе има низ за промоции што си ги организираат издавачките, така.
куќи. Може да следат сега, ете, веќе достапно е се со интернетот и со социјалните медиуми, да ги следат најавите на промоциите, да се видат што им е интересно на публиката и да ги поканиме, ете, да дојдат на сајмот од 8 до 14 мај. Да, добро, велиме, и тука се одново ќе спомнеме издавачките куќи, ги даваат и ги споделуваат тие информации, а нашите гледачи и читателската публика, верувам дека ќе дознаат доколку некој од нивните омилени писатели биде дел од сајмот за книгата. Еве ќе завршиме со една убава порака. Што е оно што вие за крај на овој разговор би им го порачале на сите оние луѓе кои што го сакаат пишани од зборки и ми спратиме ли е? Една ваша чисто сугестија, еден ваш став кога се опрашање книгите. Од лицарет на моден лиц е юзенетет, а не за книга, а книга како копчан во веѓа ваша работа. Хат, јој е нека мине többen is nézek meg a általában a király, az egész könyvvásárt, és hát különösen a nyilván a magyar könyveket is, és szerintem ez a gyermekkönyv illusztrációk az a gyermekek számára is egy érdekes program lehet. И сакал да ги повикам сите на овој прекрасен настан, на сајмот на книга, да го погледнат целиот сајм и да ги погледнат нашите штандови со унгарската литература. Исто така би сакал и да ги поканам на изложбата на илустрации од унгарски детски книги, која ќе биде исто така изложена на сајмот на книга. Да, јас ќе посакам ова да биде уште едно убаво и успешно издание на сајмот на книгата. Ми беше чест и задоволство со вас утрово да го најавиме во Македонија денес. И од срце ви благодарам за убавиот разговор. Се надевам ќе се видиме за други убави прилики. Благодарам. Ви благодарам многу уште еднаш. Тоа беа господинот Ласлојш Сандукс, кој што е амбасадор на Унгарија во нашата земја, како и госпоѓата Сања Кондарко, кој што е проект менеджер на сајмот на книгата. Го најавивме 31-то издание на овој убав настан. Уште еднаш ве подсетувам дека започнува на 8 овој месец, а ќе трае до 14 мај. Випарената Борис Трајковски е местото каде што можете да отидете и да одберете нешто за ваш вкус, а освен тоа да се дружите со сите оние кои што се дел од издавачките куки и со дел од самите писатели лично.